Соочувајќи се со континуирано опаѓање на продажбата во Кина, General Motors одлучи од годинава таму да ги понуди возилата од својата марка GMC, а идната ќе следи и освојувањето на Австралија и Нов Зеланд. Освен општите одредби дека со ова ќе се засилат бројките што ги остваруваат некогаш најголемиот производител на возила во светот, некои конкретни очекувања не се објавени. Овој потег сепак јасно кажува дека после години дефанзива General Motors повторно ги активира своите интернационални амбиции, меѓу кои Европа сигурно ќе има значајно место. Освен можеби Хамер, од GMC не треба да очекуваме ништо друго, но затоа на купувачите на стариот континент сигурно ќе им бидат понудени моделите на Chevrolet и Cadillac.